Бугарскиот универзитет од Велико Трново Свети Кирил и Методиј ќе отвори своја филијала во Македонија. Преговорите меѓу универзитетот во Велико Трново и меѓународниот Славјански универзитет во Свети Николе се воделе 3 години. Според ректорот на универзитетот во Велико Трново, професор Христо Бонџолов, вестово телефонски пред неколку дена ја соопштил премиерот Зоран Заев.